Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Игор Гоцевски е член на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Струмица, а го води Партискиот центар за аналитика. Тој е дел од тимот на Христијан Мицковски и ја спроведува криминалната политика на ВМРО-ДПМНЕ, која со закани и страв сака да ги држи граѓаните под контрола. Овој случај е потврда каква е политиката на ВМРО-ДПМНЕ. Ако нивниот функционер ова го правел кога неговата партија не е на власт, само може да се претпостави што правел Гоцевски и уште многу други како него кога на власт беше режимот на Никола Груевски. Да потсетиме, Игор Гоцевски во времето на режимот бил директор на Агенцијата за финансиска постапка во земјоделството и рурален развој, а неговата сопруга, Драгана Гоцевска, раководител на Одделението за премер и катастар во Струмица и кандидат за член на Советот на општина Струмица на 12-то место на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ. Поткупот од 600 евра на Гоцевски потврдува дека ВМРО-ДПМНЕ владееле со закани и уцени, сеејќи страв кај земјоделците кои биле принудувани да даваат поткуп на партиски и државни функционери, тогашни тимски играчи на Груевски, а сега на Мицковски. Но ова потврдува и дека ништо не е сменето во партијата предводена од Мицковски. Гоцевски е фатен со обележани пари, а нема притвор. Зошто е различен овој случај од другите такви познати во обвинителската пракса? Кој го штити Игор Гоцевски? Дали со неодредувањето мерка притвор на лицето му се дава можност слободно да продолжи со други можни злоупотреби, користејќи го службеното возило, судејќи по фотографиите од вчера, за партиски или други можни криминални цели, дали е задолжен со службеното возило? СДСМ ги повикува институциите да постапат одговорно и професионално со случајот со примениот поткуп на партискиот функционер на ВМРО-ДПМНЕ, но и да проверат дали постојат и други земјоделци жртви на криминалците на Мицковски. Ги охрабруваме граѓаните да ги пријават сите државни службеници кои ќе се обидат да им изнудат поткуп или ќе ги уценуваат на било каков начин, без разлика дали се или не се функционери на партии. Со падот на режимот на ВМРО-ДПМНЕ заврши ерата на криминално и коруптивно владеење и затоа нема да дозволиме, заради алчни, лични и партиски интереси, да се загрозува слободата и правото на државна парична помош за ниту еден земјоделец. СДСМ е одлучна во борбата против криминалот. Денес правната држава функционира, а законите важат за сите подеднакво.